членството на Македонија во Европската Унија и НАТО, прашањата со миграцијата и поддршката на чешката полиција во обезбедувањето на јужната македонска граница, како и опасностите од исламскиот фундаментализам, се темите на кои денеска во председателската палата во Прага разговараа македонскиот председател Ѓорги Иванов и неговиот чешки колега Милош Земан. Тие по средбата на заедничка пресконференција се осврнаа и на актуелната состојба околу референдумот во Македонија и за договорот за името со Грција. Чешкиот председател Милош Земан рече дека не се меша во внатрешните работи на било која земја. Тој истакна дека е пријател на референдумот, а според него малиот одзив може да се толкува на три начини. Буќ бојкот, небо незајем, небо шпатње положено отанску. A která z těchto tří věcí je pravdivá, to si musí makedonští přátelé rozhodnout sami. Měl jsem radost, když jsem se dozvěděl o dohodě mezi Řeckem a Makedonií a pak jsem tedy zjistil, že tato dohoda je pouze částečnou dohodou. Nechci to nijak komentovat, snad bych jenom vyzval obě strany, aby pokračovali ve svém jednání. Já, když jsem poprvé četl výraz firm, tak jsem zaprvé vůbec nevěděl, co to je. Když jsem si to nechal vysvětlit, tak jsem dospěl k závěru, že je to strašně dlouhé. Former Jugoslav Republic of Macedonia. A pokud se podaří najít poněkud stručnější název, budu sám rád. Факт е дека имавме неуспешен референдум и ниту една интерпретација не може да ги промени бројките. Затоа повикав на одговорност и на странците која посетија Македонија им кажав дека Европската Унија и НАТО не можат да бидат алиби за штетен договор со Грција, истакна македонскиот председател Ѓорги Иванов. Затоа кажуваме дека досега кон Македонија Европската Унија се однесува нефер, наметнувала двојни, некој пати тројни стандарди, што ги немало кон други земји кандидати кои биле во наша позиција. Ние како државен врв во Македонија сме изградиле национален консензус во изминатите години. Тоа било став и на предходните председатели, и на собранието и донесена декларација во 2008 затоа. Ние прифаќаме решение, но никој пат не сме прифатиле промена на Уставот на Република Македонија за промена на уставното име. Затоа што не можете вие, Европска Унија и НАТО, да ви биде алиби за лош договор и штетен договор. Не можете да прифаќате договор во кој постои одредба дека ќе оди на референдум, а вие да не обезбедите национален консензус во државата. Не може да прифатите промена на уставот, а без да обезбедите двотретинско мнозинство во парламентот. Земан исто така истакна дека Македонија е природен дел од Европската Унија, бидејќи ги брани границите на целата цивилизирана Европа и ги поддржа чешките полицајци да останат и да помагаат во обезбедувањето на македонската граница. Тој рече дека тоа е во интерес на Чешка од аспект на миграциските текови, но и поради продорот на исламскиот фундаментализам. Двајцата председатели денеска разговарале за економската соработка на двете земји, а Иванов му се заблагодари на Земан за поддршката што Чешка ја обезбедува за македонските институции. Тој порача дека чешките инвестиции се добредојдени во Македонија. Македонскиот председател утре ќе се сретне со чешкиот премиер Андреј Бабиш.